Гледаме голема раздвиженост и активности во дворот на училиштето Димо Хаџидимов. Можете ли да ни кажете за што се работи денеска овде? Па да, очигледна е раздвиженоста. Вклучени сме сите наставници од стручна служба, заедно со мене, со оној дел што се одредени колеги за одржување на хигиената, значи техничката служба. Вклучени сме да дадеме свој придонес, да го завршиме она што го почна општината Карпош. Видовме колкава е заложбата на нашата општина, самоиницијативно се договоривме да го дадеме својот придонес, да го направиме училиштето, за да нашите дечиња дојдат на 1 септември, да ја почнеме учебната година, како што реков и на почетокот, на 24 јули, училиштето да добие нов изглед и тоа ќе го има. Денес, иако е празник, ние наставниците дојдовме за да помогнеме да се расчисти, да се доспреми училиштето, за да може да почне учебната година на време на 1 септември. Да ги дочекаме учениците спремно. Сите работиме, значи сите наставници се присутни денес во училиштето и секој е распореден и работи по нешто. Секој. Добар ден, јас сум Невена Петковска, професор по историја. И како што гледате, за да започне редовно учебната година, ние наставниците се собравме да помогнеме, односно за да биде навремено започнат и приемот на учениците. Расчистуваме и сега ги средуваме клупите и столчињата. Тие претходно се, нормално, ставено е за пластични одоздола и еве сега преку ова се бришат и се носат во училниците. Мора да се започне редовно школската година. Јас сум професор одделенска настава во Основното училиште Димо Хаџидимов, каде што можеби веќе видовте и веќе сте запознаени и сте слушнале дека навистина се работи со сета сила. И мислам дека 1 септември ќе го дочекаме навистина во ново училиште. Денес е 31 август, од утре започнува школската година. 20 вработени од општинската администрација Карпош работат на хортикултурното уредување на училишниот двор овде во Димо Хаџидимов. Во исто време 40 луѓе работат на расчистување на училниците и на чистење на училниците на Основното училиште Лазо Траповски. Морам да кажам дека се вклучени и вработените од Основното училиште Димо Хаџидимов и Лазо Трповски. Ова само кажува колку се соживеани и вработените од општинската администрација и вработените во овие две училишта за што побрзо да се заврши реконструкцијата и кое задоволство претставува реконструкцијата на овие две училишта, имајќи во предвид дека во изминативе 40-тина години ниту во едното, ниту во другото училиште нема ваква темелна реконструкција како што е направена ова сега во оваа 2011 година. Значи, оваа учебна година ја започнуваме со особена гордост и со голема позитивна енергија во ново реконструирано училиште, во ново РУВО, за да успешно започне учебната година утре. Денеска сме самоиницијативно вклучени сите наставници во последната фаза, односно во последните активности на училиштето и дел од општината, значи, навистина, целиот наставнички персонал, сите вработени во училиштето, голема благодарност до општина Карпош, посебно до градоначалникот на општината, што децата, родителите, оваа цела местна заедница, оваа учебна година ќе ја започнат и понатаму ќе работат навистина во едно прекрасно, современо, реновирано училиште. И оваа галама е од нашите вработени, инаку сме организирани самоиницијативно да помогнеме да што побрзо се ставиме во функција и учениците да ни влезат во ново училиште. Голема благодарност до сите што ни пружива помош во сето ова да изгледа овака како што изгледа. Пред почетокот на школска година, за побрзо да заврши сите работи во училиштето, се ангажиравме сите наставници и плюс од општина Карпош дојдени се на помош. Па, денеска би требало да завршиме, за да може утре деца да дојдат во чисто училиште.